Полицаец застрелал двајца малолетници, од кои едниот се наоѓа во тешка состојба, во инцидент што се случил во близина на градската капела во Струмица. Пукањето се случило при обид на полициските службеници да го запрат возилото Opel Frontera со словенечки регистарски таблички, кое било управувано од тешко повредениот. Тој во два наврата ја игнорирал наредбата да застане и се обидел да избега на споредниот земјен пат што води кон градската капела, каде што го пресретнало друго полициско возило кое што успеало да го сопре Опелот. Полицискиот службеник кој што го запрел возилото испукал 2 куршуми во воздух како предупредување, а во исто време на местото на настанот пристигнало и друго возило на МВР, од кој излегле двајца полициски службеници и се упатиле кон Opel Фронтерата за да ги приведат осомничените. При обидот да се приведат осомничените, полицискиот службеник употребил огнено оружје, при што биле повредени ТД и Аѓ, кои што веднаш биле пренесени во медицински центар Струмица, каде што од страна на лекар се констатирани повреди од огнено оружје. Едното малолетно лице со посериозни повреди и прострелна рана во градниот кош веднаш било префрлено на клиниката за анестезија, реанимација и интензивно лекување во Скопје, додека на вториот малолетник извршен оперативен зафат во болницата во Струмица и тој се наоѓа во добра општа состојба. Поради сериозноста на инцидентот, по наредба на надлежниот јавен обвинител, веднаш на терен се излезени увидни екипи, а заради обезбедување непристрасно за постапката, во видот се вклучени екипи од одделот за криминалистичко-технички испитувања и вештачења при Министерството за внатрешни работи од Скопје. Издадени се наредби за анализа на биолошки траги, балистичко вештачење, како и вештачење на папиларните линии подигнати на лице место. Од сите инволвирани земени се примероци од крв и урина и парафински ракавици. Полицајцот од чие оружје било пукано е задржан во полициска станица Струмица. Во текот на денот, во основното јавно обвинителство Струмица, на записник ќе бидат сослушани сведоци на настанот. Покрај двајцата повредени, во Опелот се возеле уште двајца малолетници и едно момче родено 1998 година. Сите патници биле од Радовиш, а претходно биле пријавени дека се обиделе да извршат кражба на чамец во близина на браната Мантово.